3 до 5.000 евра е износот на финансиската поддршка од фондовите на Европската Унија за финансирање на мали локални граѓански здруженија, согласно проектот Силни граѓански организации. За сите заинтересирани апликанти, огласот е отворен до 15 август годинава, информираат од Штипската фондација за локален развој. Ќе бидат доделени 12 гранта вкупно во цела Македонија, значи не само во Штип. И проектите ќе бидат повеќе за вклучување на општините, тоест локалните институции да ги вклучат граѓаните повеќе во носењето на одлуки, во одредени мали активности за решавање на некои клучни проблеми кои што се во заедницата, сѐ она што организациите сметаат дека е важно за да остварат некаква позитивна социјална промена во средините во кои што живеат. За правилно пополнување на апликациите, за како би можеле заинтересираните локални граѓански организации да ги приложат своите проекти, Штипската фондација за локален развој ќе организира таканаречени инфоденови. Исто така се организираат и неколку инфоденови и на веб страницата на Фондацијата за развој на локална заедница ги има сите други детали, таму можат исто така да се информираат. Ваков начин на финансиска поддршка е прв од ваков вид во Штипската општина. Во останатите општини како Скопје и Тетово, оваа форма на финансирање се практикува неколку години наназад, дополнуваат од фондацијата.